Козанска, во целиот овој район е, зашто вие го покривате, сериозен проблем се многуте депонии, особено во регионот на Струга и Струшко, мислам дека тука нели има најголем број на депонии. Каква е моменталната ситуација на терен, според сите ваши анализи и подалоци што ги правите? Значи, анализите ги прават експертски тимови, кои што припаѓаат на компанији избрани со меѓународен тендер од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање. Анализирани се сите постојни документи, но и направени се посети на терен и на основа на тоа утврдено е дека на територија на регионот има 10 нестандардни активни и пасивни депонии и 87 диви депонии. Заради тоа се изготвува комплексна техничка документација која што нуди решенија како да се надмине овој проблем и да се воспостави интегриран систем за управување со отпадот во југозападниот регион, кој што на некој начин е и законска обврска. Од тие 10 депонии, тука влегуваат и активната депонија во Струга, во Дебар, во Охрид, да, и така? Да, тие се сите регистрирани, значи, на терен на југозападниот плански регион. Затоа документацијата нуди решенија за надминување на сите тие проблеми и правење на стандардна, согласно европските стандарди, регионална депонија. Што, кога рековте нестандардни, тоа значи дека сите овие депонии 10, главно не исполнуваат ниту еден минимален критериум дека тоа таму што се случува е наоборот сите стандарди? Да. Тие се нестандардни, значи не се согласно стандардите на Европска унија како што би требало да бидат, односно за да добра заштита на животната средина. Знаеме што треба, она што се носи на депон, прво депонијата треба да е изградена согласно стандардите. Типично геолошка подлога треба да има, глинеста во принцип, да не пропушта, да биде одалечено од населени места, си има таму критериуми. Да има подлога направена, да биде, значи, инфраструктурно пристапна, да има комплетна инфраструктура и така натаму, и нормално и таа и трансфер станиците да имаат определен двор за рециклирање и преработка на она што е собрано. Затоа што согласно европските стандарди се подразбира она што ќе се однесе на депонија да биде минимално. И од старт, уште од самото селектирање од страна на граѓаните, минимално да фрлаат отпад, другото да се селектира, да може да се преработува, да се рециклира, да се произведува енергија, и она што ќе остане ништо од овие три предходни работи што не може да се направи, тоа да се носи на депонија. А кај нас не е тоа случај, имаме измешан комунален отпад, пластика, хартија, стакло, сите работи, сето тоа е измешано, бидејќи екипата одеше и на терен, таму каде што се овие нестандардни депонии. Досега во претходниот период не беа направени мерења точни колку отпад се носи на депониите, туку беше правено согласно големината на камионот. Е се, дали камионот е полн или не е полн, све едно, толку кубици е камионот и пресметката на депонираниот отпад се одеше според бројот на камиони кои што депонирале во текот на денот. И сега ова беше точно мерен и анализирана. Што се анализише во врат, колку? Значи, за собран, генерираниот и собраниот има разлика, бидејќи не на цела територија имаме покривање за да се собира. Некаде 46.000 тони годишно или 231 килограм по жител годишно се собира отпад, а се генерира 10.000 тони плюс некаде 56-57.000 тони годишно. За 10.000 тони зборуваме. Да, да, за цел регион јас зборувам, значи так. За цел регион ова се направени мерења, исто направена анализа на структура на отпадот. Најголем дел е комунален отпад, но има и пластика, и стакло, и хартија, и за жал во некои случаи и медицински отпад што не би требало да биде и така натаму, значи тоа се мора да се надмине со воспостување на еден таков систем. Во една прилика рекол дека во Струга има регистриран најголем број депонии во Струшкиот регион. Тоа е веројатно за градежен шут, бидејќи ние правевме студија за третман за собирање и третман на градежниот шут и во рамки на таа студија
Значи, беше анализиран на територијата на цел регион и беше утврдено дека не територија на општина Струга, но за градежен шут. Значи, такви диви депонии ги има на секаде, ама овде беа максимален број. Не општо, значи... Колко сграда беа? И само дека беа 37, барем по сеќавање, да не отвараме сега. За градежен шут? Да, градежен шут беа тие. Што ви ги прашам? Докаде е реализацијата на проектот за регионална депонија? Тоа е проект кој што се влече со години и кој што е постојано ветување, речи си на сите, речи си пред сите избори локални и така натаму, но за сега барем нешто реализација нема. На крајот на јануар беше презентиран адхок извештај, токму за овај дел, за локации, најдобри локации, за регионална депонија на територијата на Југозападниот регион. Тој адхок извештај практично е основа за физибилити студијата која што е веќе во тек на изработка. Согласно тој извештај исто правена е, значи теренска посета, истражување од сите аспекти и локациски во однос на регионот, значи од страна на експертите барано е по централно место пристапно од сите страни, значи од сите општини во регионот и структурата на теренот и нормално инфраструктура и сите работи. И во тој адхок извештај предложени се 9 локации за регионална депонија. Со тоа што една е овде на територија на општина Струга во Пискупштина, 4 се на територија на општина Деварца, 2 Арбиново, една Годивје и една во близина на Сливово, и 4 се на територија на општина Кичево. Мислам дека беше Орланци, Осломеј, и уште 2 има места близу Бранештица е едното, и уште едно имаше пак во, на таа на поранешна на територија на поранешна општина Бранештица, значи вкупно 9. Согласно анализите што се правени, се смета дека најоптимално решение во смисла на инвестиција, бидејќи ова е скапа инвестиција, целиот систем, според најоптималното решение, зборувам и депонијата, и трансфер станиците, и сето оно што е потребно за да функционира тој систем, е некаде околу 27 милиони евра, вкупната вредност на тој систем. Од тие причини, а другите решенија се уште по-скапи. Значи, најбитно е колку е инвестицијата, но уште побитно колку е трошокот што ќе треба да го плаќаат граѓаните за отпад. Значи, одиме по принципот загадувачот плаќа. Најоптималното, бидејќи е во централно место, според експертите, зборувам, значи и структура на земјиште, и дистанца од сите страни на регионот, и најоптимални тарифи, се локацијата кај Годивје на територија на општина Деварца.